Во 2008 година Зоран Заев рече: „Треба да си ја свиткаме кичмата.“ За само 3 години полни со неуспеси и понижувања, Заев и неговата влада го направија кажаното. Тоа беше единствениот пат кога нешто најави и оствари. Го даде нашето име, нашиот идентитет и нашата историја. Ја урна нашата економија, го зголеми криминалот и корупцијата, го разочара целиот народ, ги разочара и младите и затоа сега тие си одат од земјата. Заев сите не понижи. Сега е време да се исправиме и да ги исправиме неправдите. За иднината на нашата земја доста се неуспеси. Време е за чест, почит и развој. Време е за обнова и повеќе за секого. Исправи се, Македонијо. Одбери обнова.